Штип пие најквалитетна вода во регионот. Перманентните испитувања на квалитетот на водата во континуитет покажуваат одлични резултати, се пофалија денес од Штипската филтер станица. Постојано се врши контрола и на процесот на преработка на водата и на квалитетот на водата и можеме да кажеме дека секојдневно се вршат анализи и во нашата лабораторија, се врши контрола на параметрите, контрола на резидуалниот хлор и сите тие одговараат согласно правилникот за безбедност на вода. Дневно од филтер станицата до крајните потрошувачи се дистрибуираат од 190 до 270 литри во секунда вода, во зависност од периодот и временските услови. Потрошувачката овие денови изнесува некаде околу 16.000 метри кубни или околу 190 литри во секунда вода. Минималната изнесува околу 125 литри во секунда, додека максималната се движи околу 200 до 215 литри во секунда вода. Апел до граѓаните, нормално, за рационално користење на водата. Штипската филтер станица е една од најстарите во регионот, со 26-годишна традиција. Во тогашна Фортуна, денешен Исар, се сменија многу раководители, многу директори од тогаш навака, секој дал свој допринос на овој или на оној начин за развивање на филтер станицата, се со цел да нашите граѓани имаат здрава вода. По тој повод ние денес одржавме еден состанок со сите вработени од филтер станицата и од бунарите и одлучивме како ќе продолжиме понатаму со работа. Ново поглавје во работата на филтер станицата е нејзината адаптација за примање и преработка на површински води. Со ова, капацитетот на Штипската прочистителна станица е 1000 литри во секунда, од кои 500 литри во секунда се подземна, а 500 површинска вода.